во комплетен состав. Сакам пред да започнам официјалниот дел да се извинам за ова доста 11 минути. И многу се плашам дека ќе надмина академички. Меѓутоа стигнавме точно на времето кое што е дозволено за имаме малку етнички проблем за разбирање во програмот пратеници малку беше значи сега сакала најпрво да да придојде на ова дебата организирана на Националната конвенција за Европската Унија, дека Северна Македонија. Почитувани господине Николовски, министер за Земјоделско, шумарство и водосопанство. Почитуван господине Худовин, кој што одговорен за соработка во делегацијата на Европската Унија за комуникација. Ваша екселенцијо Хенрик Маркуш, амбасадор на Република Словачка, почитувани попредседавачи, почитувани говорници и драги гости овде присутни денес. Поживо за прв пат во 2 години и да вистина тоа што можеме да се разговараме на овој начин, особено не радува сите нас, мене особено. Ова е 10-та сесија, која ще одржуваме во рамките на Работната група со Земјоделско и Рурален Развој од рамката на пристапните преговори за членство во Европската Унија. И оваа сесија, како и предходните во овој принцип, беа одржани од ЮСА. Но тоа постојат уште 2 цикуси на Националната конвенција, која што започна во 2017 година, кој што исто така беа одржани годинакво од Словакија и од ЮСА. Посетила уште еднаш, јако многу често тоа го споменувам, на сите досега 46 сесии отворени од Националната конвенција, како да ја истакнам незината мисија, зашто таа постои и зашто таа обстои цели 4 години. Именно незината основна мисија беше, веројатно ќе биде и понатаму, да го демократизира преговарачкиот процес за пристапување во Европската Унија. Дијалогот за примена на европските стандарди по одредено поглавје се води овде во конвенцијата на транспарентен начин, а обезбедуваме инклузивност со вклучување на сите засегнати страни, сите оние кои што имаат интерес да шаљат од витално значење зашто се проведат решени да се одведен на европски начин. Така да, во сесијата досега имаме можност да вклучиме подемно владата и соодветните министерства, граѓанските здруженија, секако академската средина, парламентот, стопанските субјекти и многу други чинители од јавната сфера. Морам да напоменам дека досега во дебатите во овие 46 сесии кои што ги одржавме беа вклучени над 1000 експерти од различни области. И донесени се само во оваа работна група над 100 препораки како европски решенја за проблемите во доменот на земјоделството и приближување кон земјоделската политика на Европската Унија. Неизбежно да се спомене дека оваа сесија се одржува во многу сложени услови на светската сцена, кои што се предизвикани од вооружениот конфликт меѓу Украина и Русија. Не може, а да не се осуди војната инвазија врз секоја држава, чија независност е признаена од меѓународната јавност, од меѓународната заедница. Ние во конвенцијата и Европското движење во Република Северна Македонија изразуваме солидарност со граѓаните на Украина, кои ги доживуваат сите ужаси на војните, ексодус од невидени размери, загуби на човечки животи, разрушени домови и уште многу други катастрофи, чија листа овде не можеме да ја направиме. Но, на крајот да додадам врска со овој проблем, дека нам овде не напушта надежда, дека веројатно
дека војната може да биде завршена наскоро и дека конфликтите може да бидат решени преку дијалог, кој што представува една од можни развиените алатки на ова ниво на цивилизацијски развој. Темата на денешната сесија е поврзана со последиците од воената криза, кој многу брзо предизвика големи турбуленции во економијата, особено погодувајќи ги пазарите за снабдување со земјоделски прехранбени производи. Во моментов на висока земјоделска сезона, која што имаме сега, пролет, почетокот на сејбите, на разни видови земјоделски култури, се исто така го чуваме проблемот, кој што сите го живееме, но некој повеќе, некој помалку. Значи, недостига семенски материјал, недостига ѓубрива, горива, пестициди и други суровини, чија цена континуирано се зголемува. Ваквата реалност ја наметнува потребата од ургентна криза, односно донесување на мерки за ургентен карактер за намалување на последиците од оваа криза. Европската Унија покажува голема загриженост во однос на ова прашање и упатува на ургентно креирање на политики за да се решат овие проблеми. Но не е помала и загриженоста на македонските чинители по земјоделскиот сектор, кој дополнително ги загрижува губењето на земјоделските пазари, кои што ги имаше претходно поврзани со пазарите во Русија и во Украина. Се очекува дискусија да се насочи кон главните прашања, односно прашањата како да се стимулираат земјоделците да произведуваат земјоделски производи во услови кога не знаат повеќе како ќе пласираат нивните производи, дали ќе се успее навремено спроведување на стимулативни мерки за насочување на земјоделското производство во услови на криза и дали Европската Унија со своите мерки ќе ги опфати државите кандидатки за членство, што војата не е едно од важните прашања кои што исто така треба да се одговори. Секако дека за ова тема јас немам право да зборувам, немам легитимитет. Овде со нас е министерот Поглавје, кој што ќе има воведно обраќање во однос на целата оваа ситуација со која што ние денес се соочуваме. Сакам да ја изразам посебната благодарност до министерот и до Министерството за шумарство и земјоделство за подршката што дадоа за Националната конвенција и за првиот подпишан меморандум за соработка што го имавме во периодот уште од 1917 година. Од 2017 година се извинувам, нормално е. И секако еден многу посветен тим кој што работи во Министерството за земјоделство и шумарство и водостопанство, кој што навистина од самиот почеток е вклучен во конвенцијата и дава многу значени резултати. Тие се денес овде со нас. Благодарите, министр. Благодарам, професор Ѓуровска, почитувани представници на медиумите, почитувани Ваша екселенција, амбасадори Енрик Маркуш, тука е амбасадор на Шпанија, позајмисто за Нагасија, почитуван шеф на одделот за соработка во делегацијата на Европската Унија, Стефан, почитувани професори од Факултетот за земјоделски науки и храна, кои што се денеска тука, почитувани представници на граѓанскиот сектор, Националната федерација на фармери. Тука е Силвија од Светска банка, со која што се работуваме и го започнавме проектот за модернизација на земјоделството оваа година. Почитувани експерти кои што сте пријатели на Министерството и денеска сте тука, почитувани представници на останатите институции, сите кои што денеска се тука со нас, вклучително и представниците на Министерството за земјоделство, Тања и Маја, кои што навистина дава поддршка и мене е драго што пред неколку години бевме започнати токму со подпишувањето на меморандумот и реализацијата на овие активности. Прво што сакам да кажам дека внимателно ги читам препораките и тие се доброведени, заради тоа што ова организиран начин кој што полесно да за сите да знаеме тоа што треба да го правиме. Благодарам на поканата да учествувам на ова
10-та сесија од Работната група 1 за Рурален Развој, која што оваа година е на тема која што е токму актуелна. Земјоделско, прехранбените, пазари, обезбедувањето на храна во контекст на тековната глобална криза и како што кажавме само нови отворите кои со голем дел од овде присутни во оваа сала, потрошивме доста време во изминатите неколку недели со цел да анализираме, зборуваме, дискутираме, дебатираме и да креираме мерки и оно што е значено. Со професорка на Македонска знаеме во средните разминуваме пораки се со цел да допреме и да најдеме механизам или алатка плюс како да помогнеме во овие тешки времиња за нашата економија. Секако дека овие пленарни сесии како дијалог меѓу креаторите на политиките и релевантните засегнати страни се важни за да видиме едните чекори заеднички да действуваме во овие не само пост-ковид услови, туку услови на неколку кризи кои што ги има во целиот свет и во услови на агресија од Русија на Украина, конфликт кој што предизвикува криза која неизбежно има влијание врз светската и врз европската економија. Като резултат на тоа имаме значително повисоки цени на како беше подвлечено на репроматеријалите, на стоките, на гасот, на нафтата, на крајот и цените на производите. Меѓу другото, тоа предизвикува и дисбаланс на пазарот на храната на глобално ниво, прекинати трговски врски, ембарга, затворени пазари што доведува до поголема неизвестност и влијание на довербата и на економскиот и на финансискиот план. Овие светски кризи уште еднаш потенцираат потребата од сериозни мерки за зголемување на домашното производство на земјоделско прехранбени производи, односно ставање на целокупните наши ресурси во функција. Това е токму нешто на кое што сме фокусирани сите ние, чинители во целокупниот сектор. Затоа, како што кажав, на база на разговорите, на работата на сите подсекторски групи, на разговорите со професорите кои што се денеска тука со нас, и останатите, сите совети, сугестии, отвореното прифаќаме и ги преточуваме во соодветни други програми кои што е необходно да се носат. Владата на последната седмица усвои Националниот план за производство на храна, кој што се темели на првите мерки, односно се усвои првите мерки од тој план, кој што е отворен и се надоградува со сите сугестии, идеи и концепти за оно што е најдобро да го направиме со цел одржливо пред се производство и зголемено на стратешките земјоделски производи, особено на полеварските култури. Планот е подготвен врз основа на анализите на кои што се работеше и како што кажавме многу средби на сите чинители, подсекторските групи, земјоделците, академската заедница, како и социјалните и економско-социјални партнери на Министерството. Во планот се содржана за прв пат програма за интервентен фонд, кој што засега се со тежи од 400 милиони денари, вклучувајќи есенската средба ќе достигне околу 10 милиони евра дополнителна поддршка на мерките кои што треба да се преземаат. Конкретно, најголем дел од овие средства се наменети токму за финансиска поддршка на полигонското производство, односно за интервентната субвенција за покривање на трошоците за набавка на вештачко ѓубриво кои што растат и затоа одлучивме да тие бидат покриени околу 40%, односно 4000 денари по хектар дополнителна субвенција за вештачко ѓубриво кои добиваат сите производители на пченици и пченка на неделна основа за сето она што ќе набават и 2500 денари, што исто така е просто околу 40% од потребното за производителите на јачмин и сончоглед, што особено е битно за тоа што сега е сезоната да поддржиме производството на сончоглед. Со околу 190 милиони денари преку овој фонд за финансиска поддршка на сточарското производство, односно интервентните субвенции за преграда на јагне во регистриран кланичен капацитет за преградани гоеници и секако е уведена и мерка за поддршка на животинството, односно 60 денари по меселка, тоа што се наоѓа на младежите и на возилот за производство на конзумни јајца. Дополнително, за да ги мотивираме земјоделците за да го зголемат
производството, направивме измени во програмата за финансиска поддршка на земјоделството. Ова дојде како резултат на и предлог на факултетот за земјоделски науки и храна, разговорите кои што имавме со нив, со кои што ги мотивираме производителите да остварат и принос. Односно, сите оние кои што направат принос кај пшеницата од над 4000 кг по хектар или кај сончоветот 1500 кг по хектар ќе добијат дополнителна субвенција од 5760 денари по хектар, односно нема граница за само одредена категорија. До сега ова мерка важеше само за оние кои што имаат од 5 до 50 хектари. Таа граница е тргната за да важи за сите кои што имат над 1 хектар. Со тоа, ако ги потребат сите мерки и остварат принос и го предадат, тоа значи да биваат субвенција од 5760 денари, овде со фатени буквално сите производители. Потенцијално мерката може да не чини 90 милиони денари, но може да не чини 5 милиони евра, но е дополнителен стимул да се произведе доволно количество на овие стратешки култури покрај останатата поддршка и за зелена нафта, и за вештинска риба, и покрај ставањето во функција на целокупното земјишко прехранбените. Сметам дека е одлична мерка која што ќе ги мотивира сите производители за производство и остварување на приноса, со тоа и дополнително 5760 денари по хектар. И овде имаме скаластво, што значи буквално ова навистина ќе значи ќе биде дополнителен приход за земјоделците на вака зголемени трошици. Преку Законот за земјоделство и рурален развој на една од следните владени седници веќе ќе помине уште една нова програма, која што исто така разработувавме заеднички, која што основот на оваа нова програма е член 45 од Законот за земјоделство и рурален развој, со која што ќе наметнеме систем да во градинките, училиштата, армијата, полицијата се најде начин преку оваа програма како да бидат снабдени со домашни производи, односно како да вишокот на производи од оно што го произведуваме биде пласирано преку овие нови механизми кои што ги имаме и да се помогне пласманот на вишокот на земјоделски производи, дали е овоше, дали се млечни производи или така натаму, меѓутоа е и овој инструмент ќе биде ставен во функција како дополнителна мерка. Преку мерките од програмата за рурален развој дополнително се предвидени мерки кои што ќе допринесат кон зголемување на помошените и приносите со земјоделски култури, односно овде се направија на постојаната владена седница измени да сите мерки се наменети, односно критериумите бидат такви, правилниците денес ќе ги подпишавме во Министерството за да имаат предност сите производители на земјоделски култури, дали се однесува за мерката за 6.000 грант за поддршка на руралните жени, дали се однесува за младите фармери, дали се однесува за набавка на силоси, дали се однесува за мали системи за наводнување како посебна програма и за поддршка за трактори кои што се поголеми, односно за сите оние производители кои што имаат над 10 хектари, буквално сите мерки се концепирани да дадат поддршка на овој стратешки сектор во моментот, односно да дадат поддршка на земјоделското производство. Исто така, ниту еден од фокусите е да биде ставено целокупното земјиште во функција, особено во вакви кризни времиња, затоа влезе во владина постапка и процедура, како што Законот за земјоделско земјиште тоа го налага, објавата на нов јавен оглас за доделување на 6000 хектари земјоделско земјиште под закуп, како наменски оглас за земјиште наменето за производство на пшеница, пченка, јачмен, сончовет и добиточна храна. Месец февруари ги искористивме и пред војната за да ги мапираме сите слободни површини. Преку Светска банка и компонентата која што е дел од проектот, верувам, на големо задоволство да се започна со реализација и планиране проекти на тим околу 5 милиони евра се наменети за компонентата за
средување на некој начин на целокупната земјишна политика, формирање на земјишниот регистар, и тоа е на некои наши барања од 2017 година, што конечно добрано во рамките на проектот за модернизација на земјоделството, тежок 32 милиони евра, но во меѓувреме го искористивме времето да ги мобираме сите слободни површини од целокупно прочистените површини кои што се без никакви товари, не се подземни, се чисти државни земјоделски површини од купно селектираните 12.000 хектари, 6.000 хектари се токму во регионите каде што може да имаме полиделско производство и затоа токму овие површини или овој оглас доби приоритет, за да ова недела исто биде распишан, а паралелно Министерството разработува и концепт на ставање во функција на приватното необработено земјоделско земјиште по прилог на неколку европски земји се со цел да се биде ставено во функција на земјоделското производство. Поддршката за есенската сејба секако дека ќе продолжи. Овој интервентен пакет завршува на 31 јули. Исплатата е неделна основа со Министерството за финансии и веќе прецизиравме продолжување и надградување на дополнување на интервентната поддршка со цел поддршка на есенската сејба, која што е многу битна, и обезбедување на сите потребни средства за дополнителна поддршка за ѓубре за есенска сејба, поддршка за зелена нафта, како и поддршка за користење на сертифициран семенски материјал. Се надевам дека во парламентот од страна на сите пратеници ќе бидат изгласани законите кои што веќе се наоѓаат, како што е авансната исплата за млади земјоделци, 100% поддршка за зелена нафта и останатите промени кои што веќе се во собраниска процедура. Јас навистина се радувам што присуствував на една од последните седмици на Комисијата за земјоделство во собранието и на пленарната седница. И ова беа единствените закони, односно законите кои што опфаќаат земјоделството, беа единствените за кои што немаше политичка и партиска расправа. Затоа сметам дека не е време во ваква криза да размислуваме на поделби и на било што друго, време е да сите помогнеме, сите да дадеме памет, сугестии, идеи и навистина сите пратеници гласа за единствено за овој пакет кој што доаѓаше од Министерството за земјоделие и пратениците кои што ни помага и на комисија на пленарна. И верувам дека таа пракса ќе продолжи, дека тоа што е многу битно да направиме одредени хитни измени на законите кои што веќе се подготвени. Тоа е дополнителни измени во Законот за земјоделство и Рурален Развој, каде што додаваме и можност за субвенционирање на каматните стапки за набавка на репроматеријали. Сакам да отворам дискусија дека навистина ни е потребен закон за пасишта, кој што досега наидува на разни, каде ние подготвивме измени кои што би ги отворили и сакаме да се стави во функција нашата земја и покрај тоа што немаме утилизација на пасиштата, во соодветни проценти имаме 500.000 хектари пасишта. Треба да ги ставиме во функција со ваква криза. И секако има други предлоги измени на законите кои што сметам дека ќе бидат добредодени, се висуваат сите фарми, сите земјоделци, сите сточари, без оглед со што се занимаваат, кој региони баја, затоа сметам дека ќе бидат плюс овој пакет на закони повторно на една брза трака со поддршка од сите пратеници да бидат имплементирани во собранието. Оваа недела е отворена и нова линија на Развојната кредитна банка, кој што на наше мислење и барање го опфаќа и земјоделството, сите сектори по шифри од земјоделско прехранбените сектор се опфатени и ќе биде отворена линија од 5 милиони евра за кредити од бескаматни кредити, до 50.000 евра, со грант компонента од 10 или 20%, зависно од рокот на враќањето на бескаматниот кредит и ќе биде отворена ова линија, ќе биде дополнително поддршка на целокупниот сектор.
Предизвиците може да бидат големи и посечни, затоа максимално сме фокусирани да предвидиме се оно што е потребно за стабилизирање на производството и точно засилување на реколтите за идната година. А во целиот процес на креирање и спроведување на помошните мерки и моделот на земјоделството и корисите за малки учинители, за успешно да се справяме со сите предизвици, да ги идентификуваме слабостите и ранливостите, системите за преработка и дистрибуција на храна и заеднички да пренесеме кон големото промоштно производство на храна. Има уште многу мерки и политики, но јас сакам и да поздравам десеттата сесија на Националната конвенција за Европската Унија во Република Северна Македонија, организирана од Европското движење, подржано од УСАИД. Тука се представници Дијалогот и странатите, како успешна платформа за дијалогот која представува перспективи од заеднички интерес за секторот во овие кризни времиња. Затоа добро е сите да се вклучиме, сите да најдат принос, сите да помогнеме да нашата земја што подобро се справи со последиците кои што ги има токму од овие неколку кризи и пост-ковид, и енергетска, и топлинска, и ценовна, и војна на нашиот континент. Затоа мислам дека е одговорно од секој од нас да придонесе и да учествува во креирањето на мерките и политиките, а токму оваа платформа тоа го возможно. Благодарам што еднаш што поканате. Благодарам, министре, за сето она што го образложивте како мерки за справување со оваа криза што е на сега, лично содржински, лично развити и посакувам да бидат имплементирани во праксата, во реалноста. Согласно со вас дека кризата повикува на заедничко преступување на сите, конвенцијата се надвижа дека ја исполнува и дел од оваа мисија, тоа е само еден блок на граѓански сектор. Самиот кривник криза точно тоа значи со една река потекол каде потекол. Тоа е советување за намирување на еден одеден проблем кој што се појавува ненадејно и неочекувано. Така да оваа криза веројатно може да придонесе за класификација на целината на општеството. Одиме понатаму, овде имаме денес представник од делегацијата за Европска Унија во Република Северна Македонија, со која што имаме солидна соработка. Денес ќе се обрати господин Стефан Дорин, шеф за комуникации и поглавје. Пише English is better than in Macedonia because it's very same because of the this title. Тој е прв пат денес со нас. Сакавме претходно да го запознаеме со Националната конвенција, но чека точно овој момент да се представи на вистински начин и се надевам дека има право дека ова наша дискусија дека точно тоа ќе го даде дека оно што го правиме по конвенцијата има значење и придонес на нашиот пат за европската интеграција на нашата држава. Победете! Thank you very much for this introduction. Dear Minister, Your Excellencies, it's great to be here. Dear members of the academia, I had just at the beginning of being here the pleasure of knowing you in detail. I can only... It is... Now? It's working? It's ready. No, I think it's fine. I can only assume what expertise is here around the table, and it's truly a great pleasure to be here with you, and I thank you very much for inviting me to this conference of the convent and giving me the opportunity to talk about such important subjects as the disturbances and in general about the agricultural food situation, the food markets and food security. And I would like to highlight the importance of this conference in my addressing on the need for food systems transformation.
not just in response to the present worldwide crisis, but to become more resilient. What were the problems before the crisis? Because looking back only to the recent past, not even so long ago, economies were still recovering from the 2008-9 financial crisis and started picking up growth pace, where the agriculture is a very, very important field. And then we have experienced the devastating effects of the global pandemic. And then, today, unfortunately, the horrible events that we are seeing and the war on the European continent, and all this in only about some 3 years, which is enough to fill decades. And to a large extent, the COVID-19 did not reveal only the limits of our health systems, it also illustrated the fragility of our food systems and how easily those can be disrupted. In the pandemic, food supply actors had to cope with a number of issues, such as lack of labor access, non-availability due to movement restrictions or quarantines of workers, shifts of consumers' demands, different habits, different consumption habits, but as well as transport and logistics issues. And producers also needed to adapt their production practice with distancing and sanitary requirements. But yet, we have seen that due to the quite agility of the farmers, of the producers, of supply chain actors and retailers, but also to the rapid and broad responses by governments, relatively limited impact was observed on the food availability per se. And still reconciling the consequences of this pandemic, we are now facing what appears to even a much bigger challenge, the war in Ukraine and the sanctions on Russia impacting on food production and trade. Shortages are increasing, prices are going up further to record limits, also because of food speculation and panic buying. And while the pandemic had effect on food accessibility and food utilization, the war in Ukraine, what we are seeing now by large effects, food availability, and can risk to nutritional instability worldwide. In response to the emerging crisis, the European Commission has recently presented a stepping up in humanitarian assistance for global food security, such as emergency programs for the Ukraine, for the member states, but also for candidate countries. The European Food Security Crisis Preparedness and Response Mechanism is one of them and was recently established, gathering European and national administrations and private actors all along the supply chain to map the risks and vulnerabilities of the EU food supply chain and provide recommendations for mitigating measures. North Macedonia, as a candidate country, and we all truly hope, hopefully soon also as a negotiating country, also participates in this newly established mechanism. But ladies and gentlemen, let me reflect also on another problem, not only in response to the crisis. Where we are all concerned about the food stability, yet food continues to be lost and wasted. It is estimated that 1/3 of the world's food is lost or wasted every year. Just as an example, in Europe, 88 million tons of food produced is lost or wasted, while 55 million people can't afford quality food every other day. More than 2/3 of food waste are arising at households, food service or retail level. And assessments have revealed that the food waste might have increased in the recent years, also resulting from all these panic buys and in fear of disruptions in the food supply chain and food storages. And food waste could be considered as the best example of inefficiency in the agri-food chain. Any food that is lost or goes to the waste means that every resource that went into producing that and disturbing it has also been wasted. Soil, water, fuel, emissions, raw material, human resources. So reducing food lost or waste means more food for all, less greenhouse gas emissions, less pressure on the environment, and increased productivity and economic growth. Globally, countries are encouraged to set reduction targets and measure the food loss and waste, and to consider policy actions to encourage businesses taking a similar approach and individuals shopping more carefully, storing food correctly, and using leftovers. North Macedonia shall be adapting its strategies towards addressing this challenge as well.
There we can see that we also need to talk about optimization of our food production. And today, more than ever, we must work together to advance food systems that are productive for society, profitable for farmers, and protective of our environment. The European Union will continue to support farmers and food producers in North Macedonia through our instrument for pre-accession. And for agricultural sector alone, the IPA 3, the new financial perspective of the 7 years, is committing around 20% of its total allocations to agriculture. The majority of the funds are allocated through the EPARC mechanism that encourages investments for modernization of all food supply actors and also targets the local food production systems. And I would also like to stress that the European Union, among other assistance in agriculture, is funding restructuring projects in the area of small-scale irrigation to increase water use efficiency and minimize production costs, land consolidation to increase land productivity, and agricultural cooperatives to empower small farmers positioned in the supply chains. Through the institutional and policy enhancing projects, IPA has supported preparation of policies to address market disturbances, such as private storage aid, school food schemes, in line with the applicable mechanisms for the Common Market Organization. One example of food waste, we have supported in action food waste, food security, food sustainability effect, to inspire joint action for prevention and reduction of food waste and food poverty, and to encourage the improvement of legal and institutional framework that enables proper food waste prevention in the country. The synergy of all IPA interventions, balanced with continuous legal and institutional reforms, could make North Macedonia's agricultural sector and food systems not just resilient to challenges, but able to sustain higher levels of growth. I wish you all a lot of success during today's discussion, and I thank you very much for your attention. Thank you very much. Наистина много интересен начин на изследване за разследување на храна. Значаен прилог за нашите анализи подоцна. Овој аспект мисля, че ни дека во нашите претходни дискусии не го имавме земено предвид врска со тоа колку храна оди како се исформа како луѓе става. Тоа важен сегмент. Натам со нашата агенда одесно нас е неговата екселенција амбасадор на Република Словачка господин Филип Маркуш, што е многу често по Националната конвенција, што се и постигнува Националната конвенција за Европска Унија, бидејќи е дел од поддршката што ми ја дава Република Словачка на Националната конвенција преку Словакија фундацијата на Министерството за надворешни работи Словакија. Секогаш дава посебна поддршка да продолжиме понатаму со уште повеќе оптимизам на патот кон Европската Унија. Има тешкоти, не е така едноставно, но треба секој од овие тешкоти да се помине на соодветен интелигентен начин. И секогаш укажува на оние бенефити кој што ги дава членството во Европската Унија, а кој секогаш истакнува дека ние можеме, Словачка може да го даде примерот за тоа што се бенефитите од членството во Европската Унија. Поведите амбасадор Маркуш. Почитуван министер Николовски, dear distinguished Minister Nikolovski, dear representative of the EU delegation, Mr. Rudolin, dear coordinator of National Convention, Madame Leva Jurska, dear colleague from Slovakia, Mr. Jan Harshvari. It's very nice to see you here in physical presence because we haven't had this opportunity for a number of months, and it's one of the purposes of this convention is that people meet not only in the formal session but have the opportunity to make networking, and I know you are very close friends of North Macedonia. You had a project here and you have a number of friends. And dear experts from North Macedonia, it's very encouraging to see you in big number. This is another demonstration
that your country is not only interested but fully prepared for starting accession negotiations, and we do hope that all other actors will be ready soon, that have the bravery that Macedonia has, and I can assure you that Slovakia is making all efforts in this respect. After the very in-depth introduction by Mr. Minister and by the colleague from EU delegation, I just wish to mention another side of the topic that is close to what I do in North Macedonia, or that is part of my mission here. The aggression of Russia against Ukraine has unfortunately shifted the course of the deliberations and the angle of the work in this working group. Instead of focusing on positive agenda, we are forced to deal with new issues of immediate priorities. That is to seek effective ways how to save the situation in our countries, that is including Ukraine, North Macedonia and Slovakia, in order to redirect the agriculture supply chains in a way to save what is possible and to mitigate the consequences of the abnormal and unprecedented situation for a number of generations. Here I come to the concept of the economic diplomacy. The role of this discipline has been on the rise for at least the last decade. The Macedonian institutions such as diplomacy, agriculture and others have well understood this and have launched a number of initiatives and projects in this respect. Now, in times of crisis, this discipline gains completely another level of importance. Economic diplomacy these days must refocus to help the agriculture sector to survive the crisis, so that the people employed in this sector continue to fulfill their mission in providing all of us with basic means of living. These issues are of the most strategic importance. Here I would leave the floor to experts who have rather challenging task to address the number of problems, and this has to be done in very creative ways. That is the only recipe to be successful in overcoming the current crisis, with the ambition to come out of it even stronger. In this respect, I wish you all a very productive session. Thank you very much. Благодарам амбасадор Маркуш. Со ова официјалниот дел на сесијата завршува. Јас би сакала на демократски начин да приступам и да кажам дали бива да имаме сега пауза и да продолжиме понатаму, затоа што веројатно нашите официјални представници не би можеле да останат подолго. Имала една пауза од 5 минути, може да веднаш бидејќи се преди 15 минути. Благодарам продолжувам од нашата конвенција во и по темата. Сега да презентирам Татјана, помощник ръководител на сектора за ЕУ, да го презентира визивато долгогодишно искуство, търговската размера, земјоделско прехранбените производи во Република Северна Македонија. Благодарам, Маја. Благодарам стопата на Националната конвенција за Европска Унија, што нападам министрата да дадам ова презентација во однос на търговската размена. Може би малци ќе бидат скопарни бројките кои што ќе ви дадам, но секако понатамошните презентации, посебно професор Дмитриевски и мислам дека ќе една глобална слика ќе добиете околу тоа што значи търговската размена и земјоделскиот сектор воопшто во Република Северна Македонија. Би започнала пред се со процесот на търговска интеграција на Република Северна Македонија, кој може да се подели на 3 дела, и тоа регионална, глобална и европска интеграција. Во делот на регионалната интеграција
спаѓа договорите за слободно трговија и пред себе го ставила посебен акцент на ЦЕФТА договорот, ЦЕФТА на Европскиот договор за слободна трговија, каде што се земјите членки, земјите од регионот, тоа значи Македонија, Србија, Албанија, Косово, Црна Гора, Бугарија и Молдавија, која што не е баш толку близко во регион, но сепак е членка на ЦЕФТА договорот. Исклучително е битно тоа што во овој договор целата трговија со земјоделско прехранбени производи се одвива без царински ставки, значи слободен извоз и увоз, значи со тоа што потекло на стоките треба да бидат определена цена кога што се извозуваат. Други договори за слободна трговија кои имаме се билатерални со Турција и Украина и уште еден мултилатерален договор со земјите членки на ЕФТА. Тука се Швајцарија, Норвешка, Исланд и Лихтенштајн. За жал, заради новонастанатата ситуација со Украина, ние во изминатите 3 години имавме преговори со украинската страна за ревидирање на договорот за слободна трговија, каде што со договорењето се постигна значи повисок степен на либерализација за трговска размена со земјоделско-прехранбените производи. И таа веќе текстот е одобрен од страна на владата на Република Северна Македонија, исто така и од владата на Украина, но со новонастанатата ситуација ќе видиме повеќе биде за жалост на не подпишен пред договор завршихме некаде во средината на минатата година. Исто така ни предстои ревидирање на договорот за слободна трговија со Турција. Треба во наредните месеци да почнат преговорите, некакви листи се веќе разменети со турската страна, ќе видиме како ќе течат преговорите, се уште нема ништо конкретно. Во однос на глобалниот влез на Република Северна Македонија, пред се членството на Република Северна Македонија во Светската трговска организација од 2003 година. Таму се договорија, значи, стандардите и начинот на тргување со сите видови на производи, вклучително и на земјоделските производи. Во тој период се направи одреден степен на либерализација, значи зборувам сега за просечни царински ставки, се достигна до просечна царинска ставка на земјоделско прехранбените производи некаде од околу 18,4%, со тоа што најголем дел од чувствителните производи за Република Северна Македонија се сепак останати со висок степен на царинска заштита при увоз. Третата и можеби моментов исто така многу битна за нас е европската интеграција со спогодбата за стабилизација и асоциација е определен трговскиот дел со земјоделско прехранбени производи. Сигурно веќе сите знаете дека извозот на земјоделско прехранбени производи на пазарите во Европската Унија е слободен, без царина, освен за виното, за кој имаме доста голема квота од 400,000 хектолитри. За шекерот има квота од 7,000 тони и за биогоривот од 125 тони. Шекер и биогорив, што знаете, не произведуваме баш многу и имаме извоз од тие производи, но за виното секако во последните години е многу значајно да се каже дека скоро целосно се реализира одржа, која што
во која што од година во година значи се прелеваат количините на вино во шишиња, а се намалува квотата за наливно вино. И многу е позитивно тоа што во секоја година скоро ја исполнуваме квотата за износ на вино во шишиња. Во однос на учеството на земјоделско прехранбените производи во целокупната трговска размена, значи индустријски плюс земјоделски производи, учеството на земјоделските производи во извозот се движи некаде од 9 до скоро 11%, зависно од годината. Увозот се движи некаде од 9,5 до 11,5%. И воглавно тоа зависи значи од извозот на индустријските производи, колка во учеството. Постепено, значи од година во година, што може да видите, постепено расте извозот на земјоделските производи. Со тоа што имаше благ пат од 10% во 2020 година заради кризата, но сепак барем моје мислење е дека и покрај тоа што очекувавме дека ќе има многу поголем удар врз трговската надворешна трговска размена, дека сепак и 2020 година добро заврши во однос на извозот на земјоделските производи и во 2021 година повторно бележиме пораст на извозот на земјоделски производи. Во оваа графикона може да го видите, значи за последните 5 години како се движи извозот на земјоделски производи, вие со зелено и бројките ги гледате, дека не е нагло порастот, но сепак расте извозот, но расте и увозот, а со тоа расте и дефицитот во трговската размена со земјоделско прехранбени производи. Морам да напоменам, гледајќи бројките, значи за последната година, за 2021, каде што драстично порасна дефицитот во извозот и увозот, дека не се должи на зголемените количини на увоз, туку се должи пред се на зголемените цени на производите кои ги увозуваме, знаејќи дека сме увозно зависни од тој тип на производи, како што се говедското месо свежо разладено или замрзнато, пилешкото месо, млеко и млечни производи, житариците, разни видови на брашно, производи од кондиторската индустрија исто така се обезбедуваат доста, и маслото од сончевлек и на некои други производи. Значи количините воглавно не се зголемени во однос на претходната година, но цените се на овие просечни цени на овие производи се доста зголемени. Може би ќе ви биде чудно за не се зголемени и нашите цени при извозот, но мора да имаме предвид дека овие производи се со многу повисоки цени во однос на оно што ние ги извозуваме, односно на примарните, зборувам за примарните земјоделски производи, а пред се главно е што нашиот главен извозен производ, односно тутунот, минатата година цената му беше пониска, а тој учествува некаде со 20% во купниот извоз на земјоделско прехранбени производи, па така и ова разлика во односно на извоз и увозот стана доста поголема во минатата година. Во однос на најзначајните трговски партнери на Република Северна Македонија, можеме да се ситни бројките, но секако ќе ги спомнам. Пред се, значи, како најзначајна група на земји која во трговијата со земјоделско прехранбени производи се земјите членки на Европската Унија. Во извозот во минатата година земјите членки на Европската Унија учествуваа со 50,6%, а во увозот со 47,45%.
Пословно е земјите членки на Европската Унија следат земјите членки на ЦЕФТА, која претходно ги потенцирав. Пред се тука би ја спомнала Србија, која што во вкупниот извоз на земјоделско прехранбени производи учествува со 11,4%, а во увозот со 24,5% учествува во трговијата. Земјите членки на ЦЕФТА вкупно во минатата година во извозот учествува со 23,5% и во увозот со 30,6%. Други вредно е да се споменат неевропски земји. Пред се тука би ја споменала можеби Турција, со која имаме договор за слободна трговија, каде што имаме минимален извоз на земјоделско прехранбени производи со 0,5% во вкупниот извоз, но имаме увоз од 3,22% учествува во вкупниот увоз на земјоделско прехранбени производи. Тука ќе спомнам и Руската федерација. Може би процентот не би изгледа многу голем. 4,4% во минатата година учествува со вкупниот извоз на земјоделско прехранбени производи, но ќе се навредам подоцна на Руската федерација и влијанието на новонастаната ситуација врз трговијата со Русија и влијанието на извозот на нашите земјоделски производи. Тука се исто како значајни партнери Соединетите Американски држави, затоа што таму имаме голем извоз на тутун. Велика Британија е ставена затоа што до пред 2 години беше земја членка на Европската Унија, па се уште последиме и трендот како се движи со Велика Британија, исто имаме склучено договор. После нејзиното излегување од Европската Унија, така да условите за тргување со Велика Британија останаа потполно исти како што беа додека беше земја членка на Европската Унија. Тоа беше услов, значи договорот да ги следи сите параметри што ги имавме и веќе добиено со Слободната за стабилизација и асоциација. Во однос на структурата на извозот на земјоделско прехранбени производи од Република Северна Македонија, најзначајни извозувани земјоделско прехранбени производи се тутунот со учество од околу 20% од вкупниот извоз на овие производи. Многу значаен во изминатите години стана од делот на прехранбената индустрија кој што произведуваат бисквити, вафли и други пекарски производи, околу 10%. Конзервираниот зеленчук исто така е многу значајна во последните години, има благ постепен раст, но сепак континуиран раст секоја година, се повеќе и повеќе се извезуваат овие производи и достигнато до 9,5% во вкупниот извоз. Виното учествува со околу 8% некаде, зелката учествува со 3,2%. Исто така во последните години се забележува изголемен раст на, може да биде малку чуден, други живи растенија, резници, тоа се овие украсни дрвја, затоа што има нешто сада имаме доста зголемен извоз на тие. Јаболката учествуваат со 3,5%, пиперките со 2,8%, јагнешкото месо учествува со 2,5%, преработките од месо со 2,4%, чоколадите исто прехранбената индустрија со 2,3%, маслото од сончоглед учествува со 2,1%, грозјето со 2%, томатите со 2% и така натаму. Во структурата на увозот на земјоделски прехранбени производи во Република Северна Македонија, може би овој прв што на листа прехранбени производи, на друго место не споменати, се учествува околу 6,2%. Тоа се
производи претежно се користат како додатоци во прехранбената индустрија, тоа се во повини и ред други работи, но тука спаѓаат и оние сирења што се од растителните како маслини содржини. И вредноста и моделот на извозот и увозот е доста висока на овие производи. Како второ е маслото од сончеглед, со 4,9%, месото од живеено учествува со 5%, бисквити, вафли, што гледате тука и моделот на увозот ги има како и извозот со 4,5%, чоколадите со исто со 4,5%, говецко месо свежо разладено или замрзнато учествува со 4,2%, месо свинско свежо или замрзнато со 3,5%, шекерот учествува со 3,4%, кафе со 2,3% и разни видови на сирења учествуваат со 2,5%, пченицата со 2%, брашното пченица учествува со 1,6% и така натаму. Во овој период доста се зборуваше за производите кои што во моментот има недостапна воопшто во светот на пазарите, имајќи го предвид дека Русија и Украина се главни житници, да кажам, во светски рамки. Нашиот сепак увоз, тука конкретно е за пченицата, значи ги видите и бројките за другите производи кои станува збор. Нашиот увоз во главно доаѓа од Србија. Имајќи во предвид, тоа исто треба да се спомене за увозот на пченици, покрај тоа што во царинската тарифа е со многу висока царинска заштита од 75%, сепак целиот увоз кој што доаѓа во Македонија е безцарински, затоа што со Србија имаме договорено со договорот на ЦЕФТА безцарински увоз и плюс имаме дополнителна квота од 80.000 тони со преку Светската трговска организација, значи земјите кои што се може да се увезува количини од земјите членки на Светска трговска организација, се увезува и таа количина без царина, така да целиот увоз што доаѓа во Македонија е безцарински. Затоа што покрај Србија помали количини се увезуваат глобално од Бугарија, Унгарија или Хрватска. Во последните години се јавува и одреден извоз на пченицата и тоа претежно е во Грција во последните години, има некои помали количини во Албанија. Исто значаен производ во овој период е брашното од пченица и тоа го увезуваме во Србија, од Србија. За него важи истото, значи се увезува без царина од Србија. Други помали количини доаѓаат од Босна, Бугарија, од Босна доаѓа исто без царина увозот на овие производи.